Добар ден. 16 часот и 30 минути прв дневник на регионалната телевизија О2, а во него ќе гледате. 5000 полски туристи ќе го посетат Охрид како почеток на соработката меѓу Охрид и полскиот туроператор Регобис. Македонија представена на Интернационалниот сајм за селски туризам во Крагуевац. На две локации во Охрид ќе бидат поставени билборди во вид на времеплов на градот. Партиите активни на терен. Покрај ова во дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. 5000 полски туристи од следната туристичка сезона организирано ке летуваат во Охрид. Ке се постават два билборди кај Чинарот и кај Света Софија со стари фотографии од Охрид. Запленети 1550 килограми марихуана во бари. Ги погледнавме кратките најави, а пред да продолжиме со информациите кои го одбележаа денешниот ден, една информација која што туку ја добивме. Имено девојка паднала во провалија на планината Галичица. Несреќата се случила по планево. Како што неофицијално дознаваме, девојката паднала во провалија кај малата црквичка на местото Видиковец. Неофицијално таа била во безсознание и веројатно имала крвавење, а екипи од полицијата, брзата помош и против пожарната се на терен за да помогнат во незиното спасување. Очекуваме официјални информации од надлежните кои, како што кажав, веќе се на терен. Повеќе информации за оваа вест во второто издание на дневникот на регионалната телевизија О2 во 20 часот. А сега одиме со она што беше денеска актуелно и што работеше екипата на регионалната О2 телевизија. 5000 полски туристи ќе го посетат Охрид како почеток на соработката меѓу Охрид и полскиот туроператор Регобис. На 30-ти овој месец во Катовице предвидено да се одржи презентација на Охрид и Македонија пред полски партнери и туристички агенции. Полскиот туроператор Регобис од следната летна туристичка сезона почнува со чартер летови Катовице Охрид. Првите резервации се веќе направени и компанијата ќе донесе најмалку 5000 туристи кои ќе слетуваат на Охридскиот аеродром. Ќе бидат застапени и кружни повеќедневни посети со комбинација и на други соседни земји. 5000 полски туристи ќе го посетат Охрид следното лето како почеток на соработката помеѓу Охрид и полскиот туроператор Регобис. Идејата е да се привлечат поголем број на држави за соработка во полето на туризмот, а туристите од оваа дестинација се оценети како едни од подобрите гости според анкетите на туристичките работници во Охрид. Во рамките на тој проект, како што истакнува директорката на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија Лела Крстевска, предвидено е на 30-ти овој месец во Катовице да се одржи презентација на Охрид и Македонија пред полски партнери и туристички агенции. Покрај Охрид правиме промоција и напори за вклучување на други македонски туристички дестинации во програмите на полските туроператори, кои би можеле да бидат интересни за полските гости, а во соработка со македонските туроператори. Ке бидеме и домакини на полски представници на медиумите кои ке го шират убавиот глас за Македонија во Полска. Инаку деновиве туристичката понуда на земјава беше представена на сајмот Тити Варшав во Варшава, на сајмот кој е специализиран за промоција на дестинации и директна продажба на туристички пакети, интересот за Македонија бил огромен. Македонија представена на Интернационалниот сајм за селски туризам во Крагуевац. Идејата да се учествува на овој сајм е да се доближи понудата за нашиот селски туризам до српските граѓани, велат од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија. Во период кога селскиот, бањскиот, здравствениот и рекреативниот туризам е се поактуелен за луѓето од високоразвиените земји поради конзумирањето природна храна, чист воздух, запознавањето со културното наследство и традицијата, Македонија е одлично позиционирана на мапата за алтернативни типови туризам. Ова го истакнува Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија, која го организира учеството на Македонија на Интернационалниот сајм за селски туризам во Крагуевац, Србија, меѓу останатите излагачи од регионот. Идејата да се учествува на овој сајм е да се доближи понудата за нашиот селски туризам до српските граѓани, да им се овозможат информации за полесен пристап до сместувачките капацитети во земјава, информира агенцијата. Сајмот се одржува 8 година и во наредните 3 години на посетителите ќе им овозможи одблиску да се запознаат со природните убави на руралните селски подрачја во земјите од Балканот, како и да дегустираат традиционална храна и вино.
На две локации во Охрид ќе бидат поставени билборди во вид на времеплов на градот, со висина од 1,8 до 2 метри. Билбордите со стари фотографии ќе бидат поставени во близина на црквата Света Софија и кај стариот чинар. Во близина на црквата Света Софија и чинарот ќе бидат поставени билборди во вид на времеплов на градот, како што истакна раководителот на секторот за туризам и локален економски развој Ѓоко Апостолов. На едната страна од билбордите, високи до 2 метри, ќе има една фотографија и ќе се патува низ времето, а од другата страна ќе биде поставена колекција на фотографии од минатото на Охрид со опис на локацијата. Ќе представувате една добра можност не само за посетителите, посебно за охриѓани, да евоцира на еден начин спомени за стариот изглед како на чинарот, така на црквата Света Софија и каква била и околината околу нив. Поставувањето на двата билборди е во рамките на проектот Вотернет, во чии рамки е и изградбата на првите 200 метри од пешачката патека од каналот Студенчишта до Хотел Парк. Очекуваме до почетокот на месец декември да се заврши и првата фаза, односно првите 200 метри од патеката од каналот Студенчишта до Горица, првите 200 метри кои што се финансирани од проектот Вотернет, со што ќе се комплетира, значи, сите активности предведени со овој проект. Денови во рамки на истиот проект во центарот на Охрид беше поставен и туристичко-информативен центар, на кој туристите ќе можат да добијат информации за туристичкиот производ на градот. Коалицијата за подобра Македонија е посветена на економијата, на привлекување инвестиции и отворање нови работни места, рече лидерот на ВМРО-ДПМНЕ е Никола Груевски на вчерашниот митинг во Кичево. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ е Никола Груевски и носител на кандидатската листа во четвртата изборна единица на вчерашниот митинг во Кичево, истакна дека коалицијата за подобра Македонија е посветена на економијата, на привлекување инвестиции и отворање нови работни места. Се сеќавам есента 2005 година кога се бевме собрале на едно вакво време како сега. Се сеќавам на тие времења кога СДСМ беше на другата страна наспроти нас. Кога беше наспроти народот и остана наспроти народот. И затоа од тогаш не може да се опорават. Губат на секои избори откако му го свртеа грбот на народот и на Кичево. Во изминатите 10 години, како што рече Груевски, владата работеше во сите сектори, но економијата, инвестициите, работните места и намалувањето на неработеноста беше и ќе биде најголем приоритет за политичката гарнитура на ВМРО-ДПМНЕ. Успеавме да донесеме една крупна американска инвестиција во Кичево, која што во моментот, Kisei Fati Systems, која што во моментот има 710 вработени, планот име до нова година да стигна до 750, односно уште 40 плюс. Планот им беше некаде до средината на следната година да стигнат до 1000, но неизвестија дека до средината на следната година ќе стигнат до 1100, 100 повеќе од планираното. На митингот во Кичево, Груевски зборуваше за проектите што ги планираат после изборите, истакнувајќи меѓу другото дека автопатот Кичево-Охрид ќе биде готов во 2018 година. Председателот на СДСМ Зоран Заев на митингот на СДСМ и Коалицијата за живот во Македонија на синокешниот митинг во Скопската општина Карпош рече дека оваа коалиција ќе победи во името на вистината. На претходните избори Центар се крена за Скопје, на овие избори Карпош ја прави разликата, истакна председателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев на митингот што вчера се одржа во Скопската општина Карпош. На претходните избори Центар се крена за Скопје. На овие избори Карпош ја прави разликата. Карпош повлекува победа за Скопје. Скопје повлекува победа во Македонија. Ке имаме одлична, огромна победа за стабилна влада, за сериозни реформи, за добра економска иднина на нашата Македонија. Заев се обрати кон неопределените и побара од нив да гласаат, бидејќи, како што рече, последиците за земјата се заеднички за сите. За младите да останат во Македонија, за тебе, за секој од вас, за семејството,
за пријателите, за другарите. Повикувам, излезете масовно на изборите, да ги преполнеме гласачките кутии, да испорачаме пораката во светот дека успеавме, срушивме режим, донесовме живот, живот за сите во единствена, сплотена Република Македонија. Пред присутните на митингот во Карпош, Заев зборуваше за мерките предвидени за подобрување на економијата, за враќање на парите кај граѓаните, за запирање на исолувањето и за заедничкиот соживот. Тој повтори дека на триумфалната порта ќе биде поставен бројчаник кој ќе покаже колку пари се вратени кај граѓаните. Носител на листата на Коалицијата за подобра Македонија во изборната единица 5 Антонио Милошовски на синокешниот митинг во Кичево најави голем број проекти за Кичево и регионот. Меѓу другото, Милошовски вет изградба на гасовод од Охрид до Кичево. Завршување на автопатот Кичево-Охрид, како и изградба на нов автопат Кичево-Гостивар, изградба на пат Кичево-Бошков-Моздебар и многу други проекти од интерес на Кичево и регионот, најави носителот на листата на Коалицијата за подобра Македонија во изборната единица 5, Антонио Милошовски, на синокешниот митинг во Кичево. Изградба на пат од Македонски брод преку Порече до Скопје, гасовод од Охрид до Кичево и од Кичево до Гостивар, 15 километри локални патишта во Кичевско, две градинки, една школска спортска сала, две баскет игралишта, завршување на болницата и опремување со современа опрема за сите граѓани на Кичево. ВМРО-ДПМН е партија во која што секој може да го најде својот интерес. И последниве денови, уплашени од собствениот пораз, гледаме дека представниците на СДСМ се обидуваат да најдат спас во некои нарачани или штелувани анкети, нагласи Милошовски. Почитувани колеги од СДСМ, дозволете да ви дадам еден предлог. Не штелувајте непотребно анкети. Ние сите ќе имаме една, најголема и веродостојна анкета. Анкетата на народот на референдумот на 11 декември. И дајте уште денеска да се договориме дека ќе ја признаеме народната волја и таа анкета која што ќе ни ја спорачаат граѓаните. Сите на 11 декември ќе станеме заедно да си одбраниме нашата единствена држава, порача носителот на листата во изборната единица 5 Антонио Милошовски. Радмила Шекеринска, носител на листа на Коалицијата за живот во Македонија во изборната единица 5, денес оствари средба со жителите на Мешеишта, каде презентираше дел од мерките од нивниот план за живот во Македонија. Зголемување на минималната плата на 16.000 денари и пензија за сите над 65 години, вети Радмила Шекеринска, носител на листа на Коалицијата за живот во Македонија во изборната единица 5, на денешната средба со жителите на Мешеишта. Во нашиот план за живот во Македонија, предвидуваме зголемување на минималната плата за сите работници низ целата држава до износ од 16.000 денари. Не постои можност оваа мерка да доведе до нови отпуштања, бидејќи државата директно ќе им помогне на фирмите и ќе обезбеди исплата на повисоки плати. Со порастот на минималната плата ќе помогнеме и просечната плата во Македонија да порасне до 30.000 денари, за да семејствата можат да ги платат сметките, за да можат да обезбедат пристоен живот. Шекеринска додаде дека за сите во Република Македонија кои што има над 65 години ќе воведат државна социјална пензија која што ќе им обезбеди сигурен живот. Во Република Македонија живеат и многу возрасни лица кои што се оставени на цедило, кои што немаат никаква поддршка од државата и кои што од различни причини не остварили право на пензија. Особено голем е бројот на возрасни жени кои што цел живот работеле. Работеле на нива, работеле дома, но останале без никаква социјална поддршка. Државната социјална пензија ќе изнесува 40% од просечната пензија и ќе обезбеди пари плюс во секое семејство, истакна Шекеринска. Најраспространетата зависност кај луѓето е пушењето. Лекарите предупредуваат дека треба да се делува превентивно, бидејќи како што велат, луѓето тешко се откажуваат кога ќе започнат со овој порок. За таа цел во Охридските основни и средни училишта во ноември се одржаа серија едукативни предавања.
Пушењето е најраспространетата зависност кај луѓето со оглед на ниската цена на цигарите, лесната достапност до нив дури и за децата. Токму поради тоа, за да се делува превентивно, лекарите во текот на овој месец одржаа едукативни предавања во основните и средните училишта во градов. Со оглед да пушењето е болест на зависност која што постепено се развива, но при која исто така за жал и последиците по здравјето не се уочливи веднаш кога ќе почнат со пушењето, него постепено во текот на 10-15 години, така да и децата несериозно сваќаат, почнуваат, пушат, мислат дека ништо не име, дека нема ништо да се случи, нема да е нарушено нивното здравје. И затоа особено, значи, се осврнавме на тоа да им се укажи дека последиците се и текако штетни, тешки, големи за нив по нивното здравје и кои се тие последици. Како резултат на пушењето се јавуваат малигните заболувања, но и уште поголем број немалигни заболувања, предупредува доктор Стурлакова Димоска. Покрај тоа, исто така и како меѓу другото, стерилитетот кај младите, раѓање на деца со малформации, деца со нарушени и психички можит развој, со понатамошни последици, чести респираторни инфекции во рано детство, срцеви мани и така натака, а за девојките особено и естетските последици, односно цигари и убавина не одат заедно. Во рамки на Центарот за јавно здравје во Охрид веќе неколку години и функционира Центарот за одвикнување од пушењето. Разработена е програма преку која им се помага на оние кои се решени да ги остават цигарите, а не успеале самите да го направат тоа. Луѓето, како што велат лекарите, најчесто се решава да ги откажат цигарите кога ќе се соочат со потешкоти во здравјето. Уште една кратка информација. Утрово околу 10 часот се случила тешка сообраќајна незгода во близина на струшкото село Франгово. Во сообраќајната незгода учествувало еднопатничко моторно возило, а според неофицијалните информации загинал возачот на автомобилот. Од СВР Охрид информираат дека по увидот ќе бидат соопштени повеќе информации. Ракометарите и кошаркарите со порази се враќаат од гостувањата од Велес и Кавадарци. Ракометарите загубија со 30-28, додека кошаркарите со 100-64. Само фудбалерите на Охрид победија со 1-0 во езерското дерби против Караорман. Ракометарите на Пелистер успешно се враќаат од Босна и Херцеговина, каде беа подобри од Вогошча со 28-25. Следуваат спортските вести на ОДВА телевизија. Ракометарите на Охрид се вратија поразени од Велес. Тие загубија домакинот борец, иако имаа водство од 3 голови на полувремето, 13-16. Домакините постепено ја анулираа предност, а во последните минути на мечот, со два погодоци успеа да го добијат Охрид, со 30-28. Следниот меч, а и последен оваа сезона, Охридјани ќе го играат против Металург на домашен терен. Исто така поразени се вратија и кошаркарите од АВА Охрид, кои на гостувањето во Кавадарци беа поразени од Фини Индустри со 164. Во третата рунда која ќе се одигра в среда, АВА Охрид на домашен терен го пречекува состава на Куманово. Фудбалерите на Охрид го добија зерското дерби. Тие со 1-0 го победија Караорман. Боген Бембиловски беше стрелец на единствениот гол во 29-та минута од надпреварот. Неколку шанси за втор гол имаше домашниот состав, но резултатот остана ист. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следуваат минутите за временската прогноза.
Почитувани, тоа беше се што подготвивме за првото неделно издание на Дневникот. Со повеќе информации следете не и во 20 часот во централното издание на Дневникот на регионалната О2 телевизија. До тогаш имајте пријатно попладне.